Кичевската котлина се протега источно од градот, вдолу штеченијето на реката Треска. Ако започнува со изворите во селото Извор, преку Ижишкото поле и Русијачко-Латовската котлина, завршува во Македонски Брод, односно до подножието на Бушева планина, каде се сместени селата Сланско, Дреново. После нив ќе следи Прилепската и Крушевската наија. До пред една деценија котлината административно и припаѓаше на две општини, Кичевската и Бродската. Меѓутоа, со новата административна поделба, точно на половина од котлината се инсталира новонастанатата општина Пласница, на која за свој атар и припаднаа 4 села – Пласница, Преглово, Дворци и Лисичани, сите лоцирани на десниот брег на реката Треска. Селата Ижишта, Ореовец и Русијаци, кои гравитираат на левиот брег од реката, останаа во состав на Бродската општина. До пред 3 децении во скоро сите населби пристојно се живееше. Селските центри беа поврзани со асфалт, им се овозможи приклучок на регионалниот водовод до Бреновец и им се обезбеди сигурен приод на главната сообраќајница која води од Кичево према Македонски Брод и Прилеп. Работните луѓе ја обезбедуваа својата материјална екзистенција преку рудниците на мермер, особено во Дворци, Преглово и Миокази, ама и преку рудникот за манган цер, чија ископина гравитираше на дворечкиот сенор. Максимално ја користеа плодноста на Ижишкото поле, кое се протегаше од местноста Ветрник во Ижиште се до Бигор Долинци недалеку од Кичево. Ама не е задолго. Сакаме да ве подсетиме дека Скопската железарница представуваше сојузен проект на СФРЈ, а како неисцрпен извор на железна руда беше прогласен рудникот Тајмиште. По одлука за формирање на Скопската железарница, итно беше наложено да се воспостави железничка врска помеѓу Скопје и Тајмишта, макар и преку тунелот Стража. Така, Кичево беше споено со македонскиот центар, со кој жителите го благословија како неизмерен државен благодет. Арно ама наскоро во народот се оформи ново мислење како никогаш не одат заедно два добра. Имено, како ископаната железна руда не смеала да се транспортира до низината обработка со примеси од земја и кал, направена е станица за миење на рудата од земја, користејќи ги притоа изворите и водите на Заешка река, која после тоа, без пречистителна станица, директно се влевала во Треска. Река на е чисто орање, извикуваа жителите. Загадената вода не само што го уништи живиот свет во Треска, туку со слоевите на кал донесе толку железни примеси, што познатото Ижушко поле постана јалова почва, без услови за добар род на пченке и граф, како водечки и култури во крајот. За жал, тоа е времето на големите миграции, кога оние кои можеа заминуваа за гола екзистенција во соседните градски центри, како што се Кичево, Македонски Брод, Прилеп или Скопје. Тие знаеа дека ако се спречи ова еколошко труење, времето ќе го донесе своето, односно дека кога тогаш еден ден повторно средината ќе биде чиста. И ето, како да дојде тоа време, се затвори рудникот Тајмиште. Во меѓувреме, со добивање на провидност на водата од Треска, ако не ораниците, биоеколошкиот систем во котлината како да го врати животот.
Почна да расте трската низ природните канали и природно створените бари во Ижишкото поле, па неколку децении наназад котлината беше задолжително посетена од мигрантските птици, како што се штрковите и дивите патки. Десната страна од треска беше дозирана со изверска вода од трите извори на Питран, а левата од изворите во Ижишта, од Убоец и Колк. Тука се оформи биорезерватот Дворечки ливади, кој се протега од влевот на Рабетинска река во Треска и на Лисичански атар, па се до местноста Ендеци во атарот на село Ижиште. Иако поранешните жители од овие населби зачестено доаѓаа на родниот праг, каде и да се по светот, најверојатно од локал патриотски причини од нив дознавме дека последниве години нема посета на мигрантски птици како што се штреховите и дивите гуски. Одлучивме да провериме и да дознаеме зошто. Патот не одведе до селото Дворци, таму каде што потекнуваат трите извори од подножието на Баба Срч планина од низината северна страна. Бевме гости во семејството на Томе и Виолета Новески, кои после пензионирањето одлучиле животот да го продолжат во родниот крај. После изјавата на Виолета за одлуката за постојан престој во Дворци, скромно се изрази за потешкотиите кои ги измачуваат, иако ги допира исклучително само еколошките фактори. Јас сум родена во ова село, се школува во Прилеп и во Скопје и работев 40 години во Кичево. Откако се пензионирав и дотека пред да се пензионирам, желба ни беше мене и на мојот сопруг да се вратиме повторно да живееме во моето родно село, кое и тој го засака како негово родно село и пред 30 години си направивме викендичка за живење. Овој крај беше чист, со природна вода, со борова шумичка која е направена со пошумување од еколошкото друштво од Македонски Брод, прекрасно место за живење, пешачки патеки, блиску беше градот и ние одлучивме да си живееме тука. Исто така, синот живее во Скопје и скоро секој викенд го користи да доаѓа тука, затоа што скопскиот воздух знаеме дека е загаден, а овде доаѓа да се освежи и да поужива во нашиот чист воздух. Исто и внучината ми сакаат доаѓаат, во последно време многу луѓе се вратија во селото исто како нас од тие причини. И се беше добро и убаво додека не се направи една дива депонија на 500 метри воздушна линија од нашето село до изворот за чиста вода за пиење Питран, кој се влева одма во реката Треска. Тргнавме веднаш во насока на трите извори кои значи живот за биоуниверзимот на Дворечкото блато. Еве ги забелешките. На само 200 метри западно од Дворци, на локалниот пат Дворци-Лисичани, се наоѓа првиот извор на Питран. Низбинатото бил насочуван према единствената воденица во Дворци, а денес тече во насока на големиот извор. Токму над изворот, собственикот на флашираната вода Аквадукт, која се дистрибуира не само низ нашата земја, туку и низ сите балкански земји, а добар дел и на земјите од Блискиот Исток, изградил само пумпна станица, која најверојатно со помош на електрична пумпа ја дистрибуира изворската вода низ собствен цевовод до погонот за полнење, оддалече најмалку 500 метри од изворот. Тоа би значило дека сите шишиња, гајби, палети и моторни возила ќе бидат далеку од изворот и дека не представуваат можност за загадување на истиот. На уште 200 метри од него, во насока на запад, се појавува големиот извор Питран. Тој слободно тече низ краткиот тек до реката Треска. Со ангажман на жителите од селото Пласница, уреден е просторот околу изворот. Со надградба на покривно засолниште и мостови за приот до изворската вода, пласничани овозможиле овој простор да го направат пријатно место за посетителите од викенд карактер, приспособувајќи при тоа изидана скара за излетниците.
Се верувало дека пијалок не им бил потребен, а овој пат имале на располагање чиста изворска вода, која и во најтоплите летни денови температурата не преминала повеќе од 6 степени. Па добро, на таа температура можело и пиво да се лади. Арно, ама, како да забележавме дека скарата подолго не е користена. Од заштитниот покрив за ненадено невреме недостасува неколку табли, а фалеа и неколку штици од подлогата на мостот, кој важи како единствен пристап до изворот. Чувството ни беше загарантирано точно. Овде од поодамна не се задржал човек излетник. Третиот извор од системот Питран е лоциран на 400 метри западно од главниот, односно само на далеченост од 200 метри од првите домови и куќи на селото Лисичани. Го нарекуваат како извор Пештера. Ја слушнавме и приказната за изворот Пештера, кога две храбри момчиња од дворци пре неколку години успеале да влезат во него. Како раскажувале, биле восхитени од подземната гледка, низ која им се представил раскошен простор со широко подземно езеро, со прегршт на сталагмити низ зидовите, ама и со зидови на кои верувале дека може да бидат изработени само со помош на човекова рака. Оваа загонетка нека биде во фокусот на интерес на македонските здруженија спеолози, кои денес ја познаваат структурата на македонското подземје, ама подземје без наводници, вистинско подземје. Нам не остана да огледаме текот на изворот, кој, поминувајќи низ природно исклесаната траекторија наречена воден канал, произведува зелена флора, единствена со таа боја во средина од зимата, формирајќи ја при тоа областа од биоеколошката зона, која, протегајќи се на исток, завршува со ижишките извори у бујци Колк, односно со местноста Ендици, пред возвишувањето на ридот Ветрник. По се изгледа, крајот на доаѓањето на штрковите и дивите патки лежи во загадувањето на овој биоеколошки простор во Кичевската котлина. На само 200 метри од големиот извор Питран и на помалку од 100 метри од изворот Пештера, до локалниот пат Дворци Лисичани, општинското раководство од општината Пласница носи уредба со која се дозволува одложување на сопствениот смет, односно да се носи токму на оваа локација. Која беше таа толку паметна глава да ја потпише оваа уредба, не ни е познато. Од нашето видување се гледаат постари наслаги од смет, што укажуваат дека сметот се одложувал на оваа локација најмалку 10 години. Нашата домаќинка Виолета Новеска доби прилика да не каже како се чувствува во моментите на прилив на непријатна миризба и чат до низиниот дом, што се планира во иднина со пласничката депонија за смет, како и за можностите за безгрижен живот
не само за жителите на Дворци, туку и на сите други, на кои видикот им е насочен према широчините на Кичевската котлина. Долги години имаме проблем со таа депонија, затоа што и се палеше, непријатен мирис се ширеше во селото и постојано имавме проблеми со тоа. Се жалевме во општината, во еколошките друштва, во Министерството за животна средина, дури правевме блокади и пред 2018 година пробаа и од општина Кичево да го депонираат нивниот отпад на тоа место. Тогаш, во соработка со општина Лисичани, организиравме протест, повторно се обративме на дотичните министерства и се спречи одложувањето на кичевскиот отпад на кај местото Питран. И се смири малку ситуацијата, дивата депонија постоеше и понатака, од соседните 4 села што се во општина Пласница, се трудевме и таа да ја отстраниме, меѓутоа не бевме во можност. Меѓутоа, да е уште полоша ситуацијата, во петокот разбравме дека од општина Кичево планираат да купат приватно земјиште, чии сопственици се од село Дворци, и да си ја дооформат парцелата со општествено земјиште кое се наоѓа на истото место сега каде што се складира ѓубрето. Целта е да се изгради регионална депонија. Еден вид претоварна станица од каде што ќе се носи ѓубрето на преработка во Новаци. Тоа значи дека тоа ѓубре, таа депонија ќе ни остане за секогаш тука. Еден малку да како хумор луѓето си велат, па тоа не е претоварна станица или фабрика да пакуваме шеќер или да пакуваме ориз, сол, тоа е депонија, која што ќе ни го загрози животот. Прво, Питранот како извор, од кај што се полни водата акватика и се продава на разни места низ Македонија. Второ, нивите, што ни се во близина и нас, и на комшиите од села Лисичани, Пласница, Миокази, од селото Дворци, од каде што потекнувам јас. А покрај тоа, мирисот што се ствара од таа депонија, самото испарување, поготово после врнење на дожд, е неподнослив. Често таа депонија и ќе се пали, како што се палеше во минатото. Ако е регионална претоварна станица, тука ќе се носи и медицински отпад, и хемиски отпад. Тој известно време ќе биде тука, додека се транспортира на соодветното место. И сега ние имаме таков проблем, што сите села од оваа општина Пласница се организиравме и ќе се обраќаме кај дотичните министерства да се стопира. Прво, општината Пласница е најмала по квадратура, по територија, и блиску населени се сите села, и Преглово, и Пласница, Лисичани, Ижиште, Миокази, Челопеци, Дворци, моето родно село. И да ви кажам искрено, доколку тоа се направи, ние планираме сите да се иселуваме. Затоа што, гледајќи ги во другите земји, каде што има такви депонии, во другите градови, често се појавуваат проблеми со дишните патишта, малигни заболувања на органите за дишење, ние живееме сега постојано во страв, дали тоа навистина ќе се оствари. Поставувањето на таква депонија во толку густо населено место. Дали има услови да се изборите за еколошката правдина? Ние се надеваме и веруваме во правдата, затоа што еднаш Министерството за животна средина ни одговори дека ќе се дислоцира и дивата депонија. А сега, како што сме здружени сите села, и имаме аргументи дека воопшто не одговара ова место од многу еколошки причини, да успееме во тоа. И ќе ги сториме сите напори, ќе се обратиме до сите министерства, сите правни средства ќе ги употребиме, ќе организираме протести, ќе одиме директно во влада, се што треба ќе го направиме и веруваме дека ќе успееме во тоа. Нашите родни огништа се тука,
не сакаме да дозволиме нашите деца, нашите внуци да не колнат, не дозволиле да се уништи еден таков прекрасен крај. Тука постоеше рудник за манган во селото, шумата е прекрасна, има и борова шума, и дабова шума, има бор, прекрасни извори, селскиот водовод е направен од тие извори, и сега да го напуштиме тоа родно место уште во римско време, и плюс има и скопини дека овде имало живеалишта, и сега да дозволиме да се уништи ова село нема. И веруваме дека ќе успееме. Со слично расположение беше и нашиот домаќин, Томе Новески, кој воедно ја врши и функцијата председател на местната заедница во селото Дворци. Тој не го прераскажа моментот кога депонијата се запалила. Толку бил огнот силен што го блокира локалниот пат Лисичани Дворци. Попатно комично се изрази да ако дојде до поголем пожар и да се пренесе на планината Бабасач, тука е и шумскиот резерват Страмол, богат со густа букова шума, ни ескадрилата на НАТО, алијансата, не ќе можела да го изгасне со сета своја авиација и механизација. Прво да ви кажем дека сум председател на местната заедница Дворци негде од 2015 година и по потекло сум мина од Поречкиот крај. Работев како полициски службеник во Кичево и често доваѓав и најдов за згодно дека овај крај е идеален, чист крај за живење и со сопругата одлучивме да си направиме куќа. Така да до 2018 година нормално беше за чист воздух живење, меѓутоа од 2018 кога и прв јас потегнав да се закажет блокада поради таа депонија и до некое време беше успешна, се дислоцира, фактички депонијата ја подкрена во еден дол кој уште беше попасен за да се предизвикат пожар, затоа што депонијата стално се палеше. Во една прилика сакам да го потенцирам ова, по некои службени действија отидов кај градоначалникот Исмаил и тој во една прилика буквално се закани, зашто јас сум пишувал за таа депонија. И јас му објаснив дека ова депонија не е само за нас, туку ве загадуваат и вас како општина Пласница, ова општина, мислам село Лисичани, и тој буквално трско настапи и јас фактички го прекинав разговорот и е напуштив општина Пласница. Продолживме и понатамо со селово да се бориме. Ги свикував често пати на состанок местното население да не поддржат во сите процеси, пишувања, поддршка за да ги спречиме да се не носи. Меѓутоа, наша беше, немавне поддршка од другото местно население, сакавме да го активираме, меѓутоа беа под притисок од општината, пошто село Лисичани подпаѓат под општина Пласница и самата Пласница. И сега во овај момент, значи дојде време, пошто слушнавме дека ќе се носи од Кичево отпад и дека тука ќе се рециклират. Тоа уште поќе местното население го запали и решивме поново ќе одиме до крај со блокади, нема да дозволиме нашите деца да не памтат дека нешто сме се избориле за нив. Па видите, во
секогаш кога се патуват према Кичево или се идат од Кичево за дворци, ние забележуваме дека на тој дел стално гори огон и голем чад кренат, значи се шири меѓу местното население од потегот на Лисичани до потегот на Пласница, а и дворци. По тја пати и дури сме оделе, лично во една прилика на вечер појдовне да видиме што се случуват и се јавивме во пожарната во Македонски Брод, бидејќи постоеше опасност тој пожар да се прошири во потегот на планината што се наоѓа над самата депонија и во исто време и вистински противпожарната реагираше на тоа, за гаснење на пожарот. Во една прилика денски патот беше буквално патот што води према Лисичани од Пласница, толку беше запалена депонијата да возилата застанува, не можеа да го поминат патот затоа што беше малку подпомогнато од ветрот, огнот, хартија, разен отпад, фактички гореше по цел пат и чека возилата да поминат. Овде ја придружуваме изјавата на Живко Трпески, исто така пчелар од селото Ижишта. Сите пчели од мојот двор, а ги имав околу 50 на кошариња, за 2 години се сведоа на нула. Во меѓувреме искажа едно мислење од легендарниот Ајнштајн, кој рекол дека ако најнаш изумрат пчелите, човековата популација ќе има време од само 4 години до моментот на истата судбина со пчелните семејства. Од тука произлегува сомнежот и стравот на сите жители од Кичевската котлина дека ако се продолжи со вакво темпо на загадување на воздухот, ќе следи помор за све и за сите. Ајде, најпрво да се представам, јас сум Живко Трпески, од село Ижиште, тоа е соседно село или наспроти Петран, односно наспроти депонијата, на пристојот од левата страна на реката Треска. Мене добро ми е познато местото за што станува збор, депонијата кај Петран, затоа што Петран е национално благо како питка вода на Република Македонија. И нормално е дека треба да водиме грижа сите за за чистотата и добробитот на питка вода. Меѓутоа на поставеното прашање, ја вака би започнал. Кај што има шумски пожари, пчелите неколку дена не одат воопште на паша. Воопште не излегуваат, затоа што кај што ќе се појави чадот, тие го сеќаваат тоа, мириса на далечини, и не излегуваат од своите кошници, односно ако излезат, тие угинуваат. Така да, последниве години, таа депонија, често пати гори, не само што имат ужасно лош мирис, него и чадот како чад ги ништи пчелите, односно не одат тие на паша. Штом тие не одат на паша, нормално е дека и угинуваат. Се случувало од 60-70 пчелни семејства да луѓето во овој регион овде, во овие неколку села, останат без ниедно. Така да и мене ми се случи од 50 да дојдам на 0. Депонијата Петран додатно ја обжештува состојбата со прелетување на идеја дека во иднина таа ќе биде само претоварна станица, која после истоварот на сметот од општините Пласница, Кичево и Македонски Брод ќе се товари во насока на регионалната депонија Новаци, која се уште не е изградена и не е во функција. Уште потрагично, наместо да се води сметка за сусвениот смет, сега на тој простор ќе му треба прилив на смет уште од 2 општини, односно за смет кој го произведуваат 70.000 луѓе, наместо нецели 3.000 жители кои има општината Пласница.
За намерата на проширување на просторот за идната депонија веќе се пуштени емисари со намера да откупат дел од приватниот имот на Дворчани. При ваков момент од состојбата логично беше да ги прашаме домаќините што досега правеле за заштита на нивниот имот или што превзеле за елиминирање на депонијата створена во центарот на заштитена економска средина, односно во природниот биоекорезерват наречен Питран или Дворечки ливади, односно Дворечко блато. Реагиравме уште при првиот истовар на смет на локалитетот Питран, ни рече председателот на местната заедница од селото Дворци Томе Новојски. Организиравме дури и мирен протест за повлекување на депонијата уште во 2018 година, ама раководството при општина Пласница остана глупо. Не презедува ништо. Во неколку наврати беше известено и Министерството за животна средина. Еднаш дадува известување дека ќе пуштат еколошки инспектори на лице место, но не се дојдени. Најверојатно јас ќе знаев кога доаѓаат. Не остана да се навикнуваме на лошата миризба и скоро секој не венчаат, ама последната нивна идеја дека депонијата ќе постане регионална како претоварна ги вжешти нашите чувства. Имено покрај она што го видовте, преку сето тоа ќе истекува загадена биолошка вода, која е поопасна од цврстиот отпад. На адреса на нашата местна заедница пристигнуваат писма од здруженија од Пласница, например, во кои укажуваат дека не смееме да дозволиме никаква претоварна депонија во местноста Питран. Како се подвижи паника на сметка на идејата за регионална претоварна депонија, ни препорачуваат да побараме ветување од градоначалникот на Пласница Алија Јавоски, во која ќе каже дека депонија од ваков облик не смее да се дозволи. Единствено можеме да влијаеме кај собствениците на земјиште кои се принудени да го продадат, ама ќе успее само ако ние, како село, понудиме подобра цена, иако знаеме дека обстојот на ова парче земја е безценето. Планираме да ја заангажираме дури и селската црква, заврши Томе. Покрај писмата со подршка од сите местни заедници, Томе ни презентира и писмо од местната заедница од село Ижишта, упатено до Министерството за животна средина и просторно планирање, во кое јасно укажува на последиците од загадувањето на една доскоро чиста средина, насловена како природен биорезерват, кој треба да биде заштитен со закон. На заминување сакавме да ги поздравиме со торжествениот поздрав Господ да ви помогне, ама возврати е дека и Господ ќе биде немочен, доколку не се смилува администрацијата на општина Пласница заедно со Министерството за животна средина. Сепак, ние очекуваме дека оваа година или следната во Кичевската котлина повторно ќе ги гледаме и штрковите и дивите патки, а со тоа ќе се чувствуваме дека живееме во поздрава еколошка средина.